Македонски медиа сервис, mms.mk. Како што најавивме, Општина Делчево од денеска го отвори пунктот, собирниот пункт за собирање хуманитарна помош за граѓаните од Украина. Ова голема хуманитарна акција која што ја организира Општина Делчево е следствена реакција на хуманитарната катастрофа што се случува во Украина, посебно на барањето испратено до нас за хуманитарна помош од нашата општина, пријателска општина Тернипол. Како што знаат и граѓаните на Делчево, општина Делчево има тесна соработка и со општина Тернипол, избратимена општина е со општина Вишгород во предградието на Киев. Акцијата, еве, ја отвараме од денеска, ќе бидат вратите отворени до недела. Во понеделник се надевам со поддршка и со помош на волонтерите од Црвениот крст на Делчево, како и од Советот на млади на општина Делчево, ќе ги спакуваме донациите и со транспорт ќе бидат однесени во амбасадата на Украина во Скопје. Во оваа прилика испраќам апел до сите граѓани на општина Делчево и фирми кои многу пати досега ја покажале својата хуманост, да се одважат и овој пат да донираат онолку колку што можат, и мал дел ќе значи голема помош за овие семејства во Украина. Можеби ни изгледа далеку, но стравот, емоциите, животот во очај, бомби, разурнати домови и жртви, меѓу кои има и деца, се блиску до нас. Нашите пријатели од Украина, мајки, деца и невини цивили, треба да знаат дека сме со нив во овие тешки мигови. Се ближи Меѓународниот ден на жената, 8 март, кој е празник и на припадничките на понежниот пол во Украина. Сепак, овој 8 март тие ќе го дочекаат на поразличен начин од нас, во скривници, подруми, со разрушени домови, меѓу бомби, во војна. Тие сега немаат потреба од цвеќе, но имаат потреба од основни средства за живот за нив, нивните семејства и нивните деца. Самата помисла дека светот и ние сме со нив и сакаме да им помогнеме, ним ќе им значи многу. Комисијата за еднакви можности при Општина Делчево упатува апел до сите припаднички на понежниот пол, средствата планирани за осмомартовски подароци да ги пренамениме во помош за мајките, жените и децата во Украина. Затоа, од мое лично име и од име на Комисијата за еднакви можности, апелирам да бидеме хумани и да се приклучиме кон хуманитарната акција организирана од Општина Делчево за помош на граѓаните во Украина. Благодарам. Македонски медиа сервис, mms.mk.